По веста дека еден од заболените со ковид-19 е и полициски службеник од СВР Тетово, портпаролот на оваа институција, Маријан Јосифовски, изјави дека објектите на секторот се целосно дезинфицирани. Со него разговаравме и за мерките кои што ги презема полицијата поврзани со полицискиот час, но и контролата на угостителските објекти и на луѓето кои што се во самоизолација. Секторот за внатрешни работи Тетово ги презеде сите неопходно потребни санитарни и технички мерки. Во неколку наврати беше извршена комплетна дезинфекција на сите простории во објектите, а се применуваат практично без исклучок и сите препораки и совети од надлежните здравствени власти. Ова се дел од мерките кои што вие ги преземате како СВР Тетово, меѓутоа, како и сите институции, вие се борите против заразата ковид-19. Може ли да ни кажете какви мерки и колку граѓаните се свесни, колку го почитуваат полицискиот час, меѓутоа и како се контролираат луѓето кои што се во самоизолација во Тетово и Тетовско, ако знаеме дека Тетово е печалбарски град и многу луѓе се дојдени од странство тука? Токму така, Секторот за внатрешни работи Тетово, од стапувањето во сила на владината одлука, односно одлуки за ограничено движење на граѓаните, секојдневно постапува според однапред планирани активности, операционализирани по време, место, носители и цели, и тоа на два начина, пунктовски и со мотопатроли. При тоа во овој период откривавме по десетина граѓани просечно дневно, кои не ги почитувале одлуките за ограничено движење, односно ги кршеле овие одлуки на различни места и на различни начини. Сите тие лишени се од слобода и задржани во полициските станици Тетово и Гостивар, а по целосното расчистување и документирање на случаите, изготвени им се соодветни поднесоци, најмногу по членот 206 од Кривичниот законик за непостапување според здравствени прописи за време на епидемија. Покрај ова, во содејство, односно координација со Државниот пазарен инспекторат, Секторот за внатрешни работи Тетово исто така секојдневно во континуитет врши контроли и на угостителските објекти на поширокото тетовско гостиварско подрачје, пред се на кафеани, кафулиња, кафитерии и други, со цел да утврди дали се отворени и работат. Доколку се утврди дека некој од објектите е отворен и работи спротивно на законските прописи, времено се затвора, а на неговите сопственици, односно сопственик, му се изготвува со адекватен поднесок. Накратко само за контролата во однос на самоизолација, што мерки се преземаат, каква е контролата? Во рамките на планираните активности за справување со корона епидемијата, Секторот за внатрешни работи Тетово исто така два пати дневно врши контрола и на лицата со потпишани изјави за самоизолација, како и на оние со решенија изготвени од Државниот санитарен инспекторат, а со свои полициски службеници ги обезбедува и двата државни карантини на Попова Шапка и Маврово, во кои моментно се сместени над 400 лица.